Снимам. Е, па, дай да престе и чуто. Снимаш, бе? Снимам нормално. 2004-та. Храмот ви представува. Вистински хип-хоп. Глава. Како да кажем, не знам. Клуб, може? Пиеме пиво. Урбана дупка, брат. Урбана дупка, пиеме пиво, се загреваме. Спремаме од дека. Ајде, написа, написа. Што? Како? Написа, написа. Спремаме позадина графиче. Вечерва ќе имаме достоинство, пошто ќе представуваме вистински хип-хоп со момците од храмот. Начело со човекот што држи камерата, Хендимен. Спирт. Ето го Жиле, Нио. Работат, работат. Чапкате таму, чапкате. Чваре диджет, чваре Френки, он е менеджерот. Ево. Ето го менеджерот Френки. Саше. Йоу, Саше, what's up? Ето така. Тоа, јас сум Тони. Тоа е околу. Од Аеродром Кошарот. Што рапува, снима песни и сака рапува вечерва. Ке биде добро, сега ги чекаме диджет Струја, Джака, Ролини компанија. И ќе биде добро, биде така. 2004-та храмот презентира вистински хип-хоп, Урбана димензија. Кажи. Пим, пим. Не знам натро. Ајде да ги представам девојките. Во бојот соста, ти си само мало згорче. А ваш кај што сакаш, а ја мамам кај што боли пуст. Тоа не барам, никој да го дозволи. Дозволи, пак да ми луп, како никој друг. Кој во круг, во круг, во круг, идеме. Лево, десно, десно, па бесно. Пак е интересно, пак е интересно. Вешто, вештини, а вештини, колку сакаш или колку што ти треба, што ќе правиш сега, па. Ајде, Марко, Марко, бе, Марко. Не гледаш ли бори смо сега, да се слутам јако. Ти лодко гледаш, гази како бајак, питам речеш како бајак, ти су боле, јас су хаја. Кај ако ти ви тамо стаја ти без на полантите су као до твоју не смисло. На бубање ко бек ти педер у меси како шо ме попали. Јас сум опасен нек ти ти си копијам твојот мусок. Сум ту ти пас, па си на паѓа пробен со прадна. На искра на моја тарана. Отворам целна кафана. Ја пиша ме из копијаница. Сега чекам на автобус разбаница. Со мој те зум копијаница. Мојот стоп, ей, кажи стоп, стоп, не ме снимај. Или кажи немој, не мола, бајте, да го биде ше и ти, немој. Не ти га, омадо. Ајде, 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 сака некој. Ајде, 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 ај